Со години наназад на електрични столбови или на жиците од далекуводите, особено во атарот на општина Чешиново Облешево, можеа да се видат угинати штркови од електричниот напон, што побудуваше непријатни чувства кај возрасните, а особено кај децата. Согледувајќи дека од стручен удар во Кочанската котлина годишно страдаат по неколку од овие екзотични птици, локалната власт и ЕВН уште пред две години спроведува акција за поставување соодветни платформи на кои штрците ќе можат безбедно да ги оформат своите гнезда. При тоа се избегнуваат и дефектите на електричната мрежа, што им создава дополнителни проблеми на вработените во електродистрибутивната мрежа. Целта е оние гнезда кои што прават проблеми на електричната инсталација, а воедно и прават проблеми во домаќинствата, на електричните уреди во домаќинствата, да се променат, така што се подигнуваат тие гнезда на малку на повисоко, со тоа што доаѓа до заштита од паѓање на делови од гнездата на електричната инсталација и се заштитуваме од штети во домовите. Сменети платформи во село Облешево, село Чифлик и Жиѓанци, понатаму ќе продолжиме со менување на платформите како на дрвените, така и на бетонските електрични столбови. Оваа активност е нов придонес во создавањето услови за егзистирање и размножување на екзотичните птици, кои на овие простори имаат вековна традиција. Во услови на нарушена природна рамнотежа, секоја активност која значи овозможување на подобри услови за егзистенција на штрковите е од исклучително значење. Инаку, општина Чешиново Облешево е дел од семејството на населени места и реони во кои овие преселни птици се одомаќинети и претставуваат своевиден символ на еколошки здрава средина.